Економијата пропаѓа додека владата убедува дека се уште блескаме, обвинува лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски. Според него, и покрај проблемите во стопанството кои почнаа во втората половина од март, сите држави од регионот со исклучок на Македонија испорачале поголем економски раст во првите три месеци. Бројките биле доказ за погрешните економски политики на власта, вели Мицкоски. Според државната статистика, бруто домашниот производ во првиот квартал се зголемил за едва 0,2%. Соседна Србија книжи раст од цели 5%, понатаму Турција од 4,5%, Хрватска 0,4%, соседна Бугарија од 1,2% и сите овие кои што неколку кратно имаат поголем бруто домашен производ од нас во првиот квартал, го демантираат она кое што го велеше Зоран Заев и во парламентот кога ја примопредаваше функцијата премиер, односно председател на владата, и сето она кое што понатаму го спомнуваа ресорните министри дека блескаме и дека економијата не е на прав пат. Доказ дека македонската економија оди во надолна насока според Мицкоски е огромниот пад на извозот. Продажбата на стоки и услуги во странство била пониска за 21,5% во првите 4 месеци од годинава. Состојбата особено била алармантна во април. Тогаш извозот се намалил за дури 60% споредено со истиот месец лани. Странските инвеститори кои се главни двигатели на извозот, но и речиси сите стопански комори, побараа да продолжи владината помош за исплата на плати. Мицкоски побара поддршката од 14.500 денари по работник да трае и во јуни, јули и август. Нека ги продолжат мерките за помош на реалниот сектор и стопанството и да не завршат тие заклучно со месец мај. Да ги продолжат и за месеците јуни, за месеците јули и за месецот август. Затоа што тоа му е потребно на реалниот сектор. Само здрав реален сектор ќе значи и здрава македонска економија. Владата очекува годинава економијата да заврши во рецесија од минус 3,4%. Најголеми песимисти се Европската комисија и Меѓународниот монетарен фонд, според кои бруто домашниот производ ќе заврши во негатива од минус 3,9%, односно минус 4%. Лани економијата заврши со 3,6% раст.